Ние не дека тука завршуваме со денес, ние, значи, секој втор и трети ден, додека ни е Фета со нас, ние тука ќе бидеме со него. Многу е неправда голема ова. Значи, не можеме никој ова да го надминеме вака со ова, вака нешто што ни се случува на нас. Значи, ние го сакаме на слобода Фета Алими. Што порачувате до надлежните институции? За утре да го имаме дома. Нека мислат. Тие внатре што го направија ова, нека си мислат. Што направија со нашиот Фета. Он нешто правеше, нешто убаво, спасеше некого, а денес да е затворен. Тоа не го гледаме правда ние. Значи, не сакаме правда да биде. Да го имаме дома. Нека спаси човека, где било, во река да падне или од оружје, тој добива 7 години. Тој ми е толку.